Во најновиот извештај за Македонија, групата држави против корупцијата во Советот на Европа за спречување корупција кај претеници, суди и обвинители оценува дека земјата бележи напредок во имплементација на препораките упатени до неа со претходниот извештај. Сепак останува и забелешката дека кај сите три категории ДКСК имала ограничени можности да копа подлабоко во нивната имотна состојба. Според извештајот, проблем се обвинителите, чии казни за нестручно и несовесно работење не само што се ретки, туку во законот и се стеснуваат. ГРЕКО препорачува да се развијат и правила и стандарди за обвинителите во однос на прифаќањето подароци и други вредности и да се врши соодветен надзор над примената на овие правила. Оценува дека оваа препорака е делумно имплементирана. Според Владимир Георгиев, поранешен член на Антикорупцијската комисија, државата ветила дека ќе се менува законот за јавно обвинителство во врска со дисциплинските мерки и санкциите за несовесните обвинители, но се уште нема ништо од тоа. Она што ние во мојот состав, не дека бевме во Државната комисија за спречување корупција, имавме изготвено многу иницијативи за кривично гонење, по кои што самото обвинителство, во еден начин, или во рамките на поставеността, да постапува, требаше да постапува. Би рекол дека воопшто речиси немаат постапено по ниту еден предмет, односно иницијатива на Државната комисија за спречување корупција, иако и од меѓународната заедница, не само од ГРЕКО, и од во извештајте на Европската комисија за напредокот се посечува дека казнивоста, односно неказнивоста е голем или можеби најголемиот проблем во борбата против корупцијата. Од 19-те препораки една е неисполнета, а се провлекува во сите извештаи. Тоа е членството на министерот за правда во судскиот совет. Иако министерот е член по функција и нема право на глас, ГРЕКО бара тој да се тргне целосно од советот за кое треба да се менува уставот. ГРЕКО смета дека се уште со тоа се дава простор министерот за правда политички да влијае во изборот и во разрешувањето на судии. Во однос на пратениците, ГРЕКО изразува жалење што нема подобрување во поглед на системот на санкционирање на пратеници, предвиден со Законот за спречување на корупција и судир на интереси. Пратениците остануваат се уште забелешките во делот особено на непримената на Законот за лобирање, нити се воспоставени процедури, нити собранието би има усвоено внатрешниот акт со кој што се регулира начинот на лобирање. Групата земји против корупцијата не е задоволна и од површното испитување на имотната состојба на пратениците, судиите и обвинителите пријавена во анкетните листови. Препорачува да се воспостават соодветни правни, институционални и оперативни мерки кои ќе се обезбедат со испитување на изјавите за интереси и анкетните листови, поднесени од страна на членовите на собранието, судиите и обвинителите. Сепак, длабинска проверка од страна на ДКСК е предвидена само за анкетните листови на ограничен број судии и обвинители. Најголемиот дел повреди бе утврдени само на чисто процедурална основа, а не со длабинска проверка. Информациите во врска со продлабочена проверка на изјавите за интереси според ГРЕКО биле обезбедени само за дел од пратениците. Потенцираат дека нема санкциониран пратеник за неусогласеност за имотна состојба со анкетниот лист.